Во категоријата до 10 години 30 килограми на меѓународниот турнир во джиу-джитсу Трофа Јахорина, Димитри Радев од Штипскиот клуб Осенсејп направи ршум, имаше 3 борби и сите ги реши во своја полза. Во последната борба кулминираше неговата подготвеност, го победи својот противник со фул ипон. 10 годишниот Димитар Радев го освои златниот медал.